sam Bojana Petraska, dobrodošli u mojoto novo video. Deneska jas ke snimam prilično interesno, no i malko strašno video. Znači, jas ne sam povtorno sama, so Marija Nikolova sam. Znači, deneska nije ke snimame. Денеска ние ќе снимаме првин со мојата дада. Добро, со мојата дада и со Марија, со такси ќе одеме во здравен дом. Ќе одеме и треба да ми стават тука вакцина и мене ми е многу страх. Така што тука не се плаши. Добро, не сам болна, тука ХПВ сигурно више ти некој. Добро, Марија. Значи сигурно некој. Значи добро дечки, значи како што кажав, одиме првин во здравен дом со такси, викаме такси. Одем во здравен дом, во болница, или како е тамо, не знам што е, и ќе ми стават вакцина, значи ќе одеме ќе ми стават вакцина тука, вие ќе гледате како ми стават, ако докторката дозволи, ако не, здрави живи и друпата. Тука ќе ми стават вакцина, мене ми е навистина многу страх, ова ми е втора вакцина, значи ХПВ вакцина, сигурно некои имат примано, но мора да оди се прима, не дека съм болна и мали ако ќе порасна ќе прима таква вакцина, тоа не знам зашо е. И втора ми ова, не знам, три или две ќе примам. И после ќе одиме во градот, ќе се шетаме низ продавници, нешто ќе купуваме, ќе одиме до една сладкара, ќе си наточиме сладолет. И ќе ни биде многу забавно, па се надам дека ќе ви се допадне видеото, па се враќаме назад кога ќе викнеме такси, чао! Добро дечки, Марија Средена! Добро дечки, значи ние сега за тоби женабор, чекаме такси. Еме и мојата сестра. Да, значи дечки, одаме во здравен дом. Добро дечки, значи овдека во мојот двор чекаме ние го чекаме таксито. И уште не дошло прескоку викнавме ќе дојде за неколку минути кај да. Или за неколку секунди. Добро дечки, еве сега дојде таксито и ние го одеме. Еве го таксито. Ние одеме натака, значи како што гледате еве Марија. Дечки, одеме во здравен дом. Значи, ние сме више влезени во таксито. Значи, сега одеме во здравен дом и ќе ни биде многу интересно. Мене ми е многу страх. Да, тука па! Кој ќе потка? Ја чекаме и баба да излезе.